Лицата од центарот кои ги интервјуираат преживеаните од Холокаустот отминуваат посебна обука за како да поставуваат прашања. Повеќето од жртвите на нацистичкото зло никогаш не ја раскажале својата приказна. Those who are interviewed are usually survivors. Луѓе кои или го преживеале Холокаустот или пак ги ослободиле преживеаните. Го префрламе материјалот од VHS касети на DVD. Користиме најдобра програма за дигитална технологија во светот. Бројни режисери како Стивен Спилберг на пример, драматурзи, продуценти, токму во Форт Лотердејл правеле истражувања за своите филмови. Приказната ја раскажуваат факсимили од светски весници. Писмо од Холокаустот, сведоштва за судбини со трагичен крај. За отварањето на првиот меморијален центар на Холокаустот на Балканот во Скопје, почесната конзулка на Македонија во Флорида, Дана Клайн вели. For me, as a consul, it makes me proud to represent Macedonia here in the U.S. Како почесен конзул, горда сум да ја представувам Македонија. Како американка, целосно го поддржувам ваквиот потек. А како еврејка, сметам дека нема подобар начин некој да те разбере дека Холокаустот не е само еврејско прашање, туку глобална тема за почитување на човековите права на сите, да живеат во мир и хармонија. Розита Кенигсберг, подпредседател на Документациониот и Образовен центар за Холокаустот во Форт Лотердел, за Гласот на Америка коментира на истата тема. I think that is just phenomenal. The mere fact that Macedonia феноменално. Македонија дека заслужува голема почит затоа што сфатила дека историјата на Холокаустот е за сите. Нешто што се случило на една група луѓе може да се случи на друга. Ти благодарам, Македонија. Thank you, Macedonia. Во оваа библиотека се наоѓаат книги од разни делови од светот, кои говорат за животот и истрајноста на еврејскиот народ. Во одреден дел ќе се наоѓа и филмот на младата Марија Макевска за оставштината на македонските евреи. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Форт Лотердејл, Флорида.